МВР го потврди идентитетот на лицето чие безживотно тело беше пронајдено во бунар во близина на црквата Света Мина во Борова шума кај Кумановско Доброшане. Соопшти дека станува збор за 31-годишниот Б.И., кој се водеше како исчезнат од 26 јуни годинава. Инаку во денешното соопштение на полицијата се наведува дека околу 20 часот и 5 минути во секторот за внатрешни работи Куманово, 29-годишниот Ф.Д. пријавил дека до бунарот кој бил во близина на црквата Света Мина имало траги од стапала и траги од крв. Увидна екипа од секторот за внатрешни работи Куманово излегла на местото на настанот, при што околу бунарот пронајдени биле траги слични на крв, а до бунарот пронајдена била една испукана чаура од непознат калибар, додека во неговата внатрешност бил пронајден непознат машки труп кој бил изваден од бунарот. Утврдено било дека се работи за Б.И., 31 годишен од Куманово, кој во пределот на лицето имал рана, најверојатно направена од огнено оружје. Телото го извадија нуркачи. Надлежниот јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Куманово, ценејќи дека има основи, до судија на претходна постапка поднесе предлог за одредување мерка притвор за осомниченото лице, што вчера беше задржано во полициската станица во Куманово. Во исто време, наредено е психијатриско вештачење на осомничениот, вештачење на материјалните докази пронајдени при претресот на неговиот дом. По извршениот увид, надлежниот јавен обвинител издаде наредба за обдукција на телото на починатото лице, наредби за вештачење на материјалните траги што беа подигнати од местото на настанот и наредби за претрес во домот во кој живеел осомничениот.